денови кога практично треба да се набере она кое што претходно било засадено, негувано, нели? А потоа доаѓа, претпоставам, уште потешкиот дел што беше главен проблем изминативе години, а тоа беше тоа што е набрано да се продаде и да се добие соодветна награда за тоа што ќе се продаде, односно да биде тоа све достоинствено, да не биде недостоинствено, да не биде навредливо, да не биде како што беше изминатата година. Оваа година посакувам овие од владата на СДСМ и Зоран Заев да се вразумат и тоа кое што го ветија минатата година да го исполнат. Од она кое што го слушнав тука на терен, сведочењата се дека се што ветиле, вклучително и онаа помош која што ветија за штетите од 2016 до 2018 воопшто никогаш до сега не е пристигната, а камоли па за нешто повеќе. Така што уште еднашка ви благодарам што најдовте еве време овдека да бидете со нас и да практично заедно поразговараме за сите проблеми, за сите маки кои што овде во Ресен, вие ресенчани ги чувствувате. Знам дека е тешко, голем дел од проблемите кои што ги слушнав и кои што претпоставувам ќе ги слушнам во текот на вечерта се заеднички со нашите сограѓани ширум Македонија. Веќе имавме еден ваков настан кој што беше во Битола, потоа имаше ваков настан во Скопски Чаир, па во Петровец, во Кратово, продолжуваме сега во Ресен и во другите градови во Македонија. Основните проблеми кои што ги мачат граѓаните ширум Македонија се безпарицата, сиромаштијата, но најмногу од се е тоа што граѓаните во нашата татковина ја загубија надежта за подобра иднина, за перспектива, убедени се во безперспективноста и луѓето, а посебно младите, одлучуваат да ги спакуваат куферите и да ја напуштат Македонија и да ја градат својата иднина некаде далеко. Во другите земји во Европа некои одлучуваат да отидат и преку океанот во Соединетите Американски држави, Канада, некои во Австралија. Но она што е трагично е што секојдневно некој наш сосед, некој наш пријател, другар, трајно не напушта и заминува поради разочарувањето, поради неисполнетите ветувања, поради нереализираните очекувања, а Бога ми, изминативе речиси 3 години имаше многу. Јас знам и свесен сум дека ни престои тешка и пеколна битка за да го убедиме секој еден човек дека тоа што го зборува СДСМ, Зоран Заев, дека сите биле исти, не е точно. Они тоа го зборуваат затоа што сакаат собствената немоќ, собствените лаги, собствениот арамилук да го покријат со тоа што ќе предизвикаат еден вид апатија, разочарување, немоќ кај граѓаните, да речат па види, еве и овие другите, и овие од опозицијата се исти како овие од власта. Не се сите исти. Не се сите исти затоа што организатор и реализатор на сите лаги, на сите кренати очекувања и уште поголеми разочарувања има име и презиме и политичка припадност, а се вика Зоран Заев и СДСМ. Власт во оваа држава, веќе 3-та година поред, е СДСМ и Зоран Заев. Ние, како ВМРО ДПМН, во периодот кој што следи, ќе понудиме комплетно нови политики кои што ќе значат решенија за сите проблеми, оние кои што ќе можеме со тие политики да ги решиме. Оние кои што ќе не можеме, ќе кажеме честно, честито и отворено, луѓе, ние ова не можеме да го решиме поради тие и тие причини. Тоа што ќе можеме парцијално, делумно да го решиме, тоа што ќе ни треба малку повеќе време, ќе кажеме за ова ни треба повеќе време, за ова ни треба помалку време, ќе мора да бидеме трпеливи, да почекаме, ќе има решение за тој проблем. Сакаме отворено, честно, честито, без да се затвараме во сали, без да ги бираме гостите на нашите настани, без да ги нарачуваме прашањата, да разговараме со граѓаните, да ги слушнеме нивните маки и да покажеме дека Македонија може поинаку, дека Македонија има сила за поинаку, има кадар, има капацитет и Македонија, македонскиот народ и останатите граѓани во Република Македонија тоа го заслужуваат.
Ние не се срамиме да излеземе пред граѓаните, да разговараме и онаму каде што може би во минатото некои политики на ВМРО ДПМН некому му причиниле штета, да ги слушнеме неговите аргументи и доколку навистина тоа така да побараме прошка. Но онаму каде што имало добри политики, а имало многу во минатото, тие истите да ги надградиме и прошириме. Но истовремено да понудиме и нов концепт на функционирање на нашата држава. Ке понудиме и кадровско освежување, кое што започна со вчерашниот ден. Дел од 16-темина стратешки соработници мои, ваши, на Македонија, беа презентирани на македонската јавност. Тоа ќе продолжи и понатаму во периодот кој што следи. Веднаш со крајот на оваа акција за обнова на Македонија, откако ќе добиеме од вас насока кои се вистинските проблеми, иако да бидам искрен, ги знаеме повеќето од нив, може би не сите, но повеќето од нив. Врз основа на тие проблеми да понудиме решенија, а потоа доаѓа оној стратешкиот дел каде што како партија, како ВМРО ДПМН ќе зборуваме малку и за стратегијата, ќе зборуваме за концептот како Македонија во иднина да биде тигар на Балканот. Јас би сакал накратко да ве потсетам на некои промаршувања од минатото кои што ги нудеше СДСМ и Зоран Заев. Јас се сеќавам, идејќи наваму, ја гледав онаа изјава каде што Зоран Заев овдека пред Ресен, во Ресен, пред Ресенчани, ветува дека тој ќе обезбедил загарантиран откуп на ресенското јаболко. Дека секој еден ресенченец кој што произведува јаболка ќе добие достоинствен откуп и сигурен откуп и достоинствена цена за тоа. Субвенциите дека ќе доаѓале на време, помош ќе имало, и знаеле они како, имале план во нивната програма и така натаму. Но 3 години потоа гледаме дека тоа е една огромна лага, една огромна манипулација од човекот кој што вчера на пратеничките прашања кажуваше дека на него го болел македонизмот повеќе од сите нас. Замислете човекот кој што ја распродаваше веќе 3-та година поред Македонија, човекот кој што го засрами македонецот во македонците, човекот кој што потпишуваше недостоинствени решенија, човекот кој што нудеше недостоинствени решенија, човекот кој што е организатор и творец на ова разочарување широм улиците, булеварите, градовите и селата во Република Македонија, вели дека го болела македонштината во него. Продолжува да лаже. Исто како што лажеше и за загарантираниот откуп, за субвенциите, за помошта. Тој истиот човек, се сеќавате, кога редеше пред владата чевли, кога редеше спортски обувки, кога велеше дека младите напуштале, они имале план дека ќе ги вратат. Поголема пустелија од Македонија ниту една влада и во оној претходен систем во времето на комунизмот не направила. Поголема пустелија од градовите, селата се веќе мината приказна, поголема пустелија од градовите во Македонија не направила ниту една влада, затоа што нема излез од целокупната оваа безпарица, од тешкиот живот и од безидејноста и безизлезот кој што го гледаат нашите сограѓани. Ветуваа дека ќе донесле инвестиции, ќе донесле не знам колку милиарди евра, дека ќе обезбеделе работа за сите, дека ќе обезбеделе квалитетна работа, наспроти тоа што донесоа криминални тендери, каде што се знае, најчесто завршуваат бизнисмените или изрекетирани, видовте преку оној случај познат како рекет, или пак оплячкани, избркани од Македонија како онаа градежна компанија која што требаше да го изгради експресниот пат преку Росоман до Прилеп, сега Бидунов низ тој пат, доаѓајќи овдека низ Ресен, можеме да забележиме дека буквално оставија недозавршена работа, при готов проект, при обезбедени пари, тоа го наследија во 2017 година кога ја формира владата. Ветува дека за младите ќе имало младинска гаранција, ќе имало достоинствена работа за сите нив, дека они биле тие кои што зборот им важи, а во суштина ни се случува екзодус. За пензионерите ветуваа поголеми пензии, за волја на вистината може би помалку
трагично ја покача пензијата за 36 денари. Недостоинствено и навредливо. А ветуваа, се сеќавате, достоинствен пензионерски живот. Ветуваа дека ќе имало правда, ќе имало мир, а главна одлика на нивното водење ќе биде запаметен оној градоначалник во Ново село, се сеќавате, кој што беше фатен со неколку тони шверцувани цигари, кој што ги пренесуваше преку граничниот премин со нашиот источен сосед. Потоа ќе остане оној градоначалник во Демирхисар кој што им кажуваше на вработените дека ги снимал. Оној градоначалник во Шуто Ризари кој што со тупаници ги преоспитува вработените во општината. Или па можеби оној генерален секретар во владата, се сеќавате, на Тендерашко, не треба да ве подсетувам на неговата изјава за нашите стратешки партнери, што би рекол он, јужно од екваторот. Се сеќавате и на оној пратеник од шарената револуција кој што си нарачуваше полче, па излезе дека не било полче тоа што ние сме мислеле, туку било полче од нешто друго. Конечно на крај се сеќаваме на рекет 1, рекет 2, јас знам за рекет 3, рекет 4, рекет 5, кој знае уште колку ли ги има, набрзо убеден сум дека и македонската јавност ќе дознае и за рекет 3, и за рекет 4, и за рекет 5. Но прашањето е што ќе остават после нив. Прашањето е дали Македонија, дали граѓаните на Македонија, дали македонскиот народ може да си дозволи уште еден Зоран Заев. Одговорот кој што секаде го слушам, каде што секаде разговарам со нашите сограѓани, еден и единствен, а тоа е дека не може да си дозволи. Затоа ние излеговме помеѓу вас, кажав тоа на почетокот, за да ја напишеме нашата програма, која што заедно со вас ќе реализираме. И таа ќе биде поделена во 3 дела. Првиот дел е тоа што го говориме, а тоа е Македонија економски тигар на Балкан. За тоа имаме план, имаме стратегија, имаме јасно дефинирани проекти. И знаеме како тоа да го направиме. Тоа сме го докажале во минатото, тоа ќе го докажеме во иднината. Нас ни се потребни брзи, храбри и одлучни економски политики, за да може Македонија да прескокне 20, а може би 30 години во еден мандат од 4 години. Знаеме точно како тоа да го направиме. И веруете дека кога ќе добиеме довербата од граѓаните, владата на ВМРО ДПМН, тоа ќе го спроведе. Фер, честита и достоинствена политика за земјоделците. Бев во Кочани. Исте проблемот со ризарите, како што беше и минатата година, како што беше и предминатата година. Бев во Тиквешијата, разговарав со лозарите и во Неготино и во Кавадарци. Велат полошо никогаш не било. Тука сум денеска во Ресен, разговарам со јаболкарите. Ми кажуваат маките од минатата година, зборуваме за неисполнетите ветувања 2016-та, 2018-та. Исто беше и во Пелагонија за житопроизводителите. Секаде буквално исто е и за оние кои што произведуваат сливи во Пијанец и Малешевијата. Буквално на секаде постои разочарување и секој од нив вели, ова ми е последна година кога ја правам бербата, до година планирам да ја напуштам Македонија и да заминам во странство. Тоа е реалноста во Македонија. Тоа е начинот на кој што блеска Зоран Заев и СДСМ. Достоинствен образовен систем за младите, почнувајќи од најраната, од предшколската возраст, преку основното образование, средното образование, па се до факултетите, до универзитетите. Најмалку еден универзитет во првите 1000 според Шангајската листа, во првите 2 години и најмалку еден универзитет во првите 500 од Шангајската листа во целиот мандат. Тоа е она кое што го ветуваме. Апсолутно реновирање и услови за нашите студенти, за луѓето кои што треба да бидат авангарда, кои што ќе треба да ја наследат иднината и да ја градат иднината на нашата родковина. Достоинствен пензионерски живот за пензионерите и враќање на старото законско решение каде што пензијата се исплакаше по 2 основа. Првиот основ беше 50% изголемување по основ на зголемените трошоци за живот и 50% зголемување по основ на зголемување на просечната плата. За бизнисмените имаме план
за враќање на рамниот данок. За сите граѓани на Македонија имаме план за укинување на покачената арач акциза од 3 динари за дизел горивата. Сите овие политики ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија ќе ги спроведат. Но она што е за мене најважно, а предпоставувам и за секој македонски граѓан, за секој македонец, но и граѓани на Македонија, е враќање на македонизмот во Македонија. И тоа го зборувавме на председателските избори, тоа ќе го зборуваме и за време на овие наши средби, тоа ќе го зборуваме и секогаш во иднина. Не е ретрограден, не е регресивен оној кој што си ја сака и љуби сопствената нација. Не е регресивен оној кој што се чувствува горд македонец. Не е ретрограден оној кој што за сопствената држава се бори по цена и на сопствениот живот. Затоа што тука сите сме се родиле, оваа држава ни дала можност да се образуваме, оваа држава ни дала можност да тагуваме и да се радуваме, и најмалку што можеме за неј за да направиме во овој момент е да ја прашаме и да си го поставиме самите себе тоа прашање, сега што можам јас да направам за неј. Денеска луѓето заборавија да си ја чувствуваат татковината како своја. Ако ме прашате зашто, затоа што политичарите ги изневерија, затоа што политичарите ги излажа, затоа што политичарите тоа што го ветија во најголем дел од случаевите не го исполнија. И затоа луѓето го изгубија сопственото чувство, патриотскиот дух, родолюбието. Не веруваат веќе во тоа кое што порано представуваше светост, а тоа е да се биде македонец и тоа беше гордост каде и да се наоѓаш во светот. Гордост беше да си македонец. Тоа е она кое што ќе представува и ќе има значајно место во нашата програма. Враќање на македонизмот во Македонија и секаде во светот онаму каде што живеат македонци. Не треба да се срамиме тоа што сме. Тоа се нашите корени, треба да се бориме за тоа со гордо крената глава. И нималку нема да ме направи тоа ниту регресивни, ниту ретроградни, туку напротив. Тоа е прогресивност, тоа е родолюбие, тоа е патриотизам. Тоа е она што представува сврзно ткиво помеѓу секој еден припадник на македонскиот народ и граѓанин на Македонија. Она што исто така сакам да го кажам е до останатите етнички заедници, албанската, турската, ромската, бошњачката, српската, влашката, сите останати. Ова е наша заедничка држава и треба сите заеднички да си ја сакаме. Вие сте наши соседи, пријатели, браќа, сестри. Тука сме се родиле заедно, тука ги споделуваме истите маки, тука предпоставувам заедно ќе ги завршиме нашите животи. Затоа поддржете ги честитите политичари, поддржете го ВМРО ДПМН и поддржете ги сите оние кои што нудат развој, родолюбие, базирано на вистинско одство. Оставете ги овие кои што ве лажат, оставете ги овие кои што само тргуваат со вашите гласови. Бидете горди, бидете достоинствени, заедно, без разлика дали сме македонци, албанци, турци, роми, власи, срби, бошњаци, египчани, еве што вика деме. Без разлика. Без разлика. На која нација ја припаѓаме? Ова е наша земјичка држава, да си ја сакаме. А како ќе ја сакаме? Можеме да ја сакаме само доколку честито, вредно, макотрпно и честно работиме за неја. Помина времето на арамиите. Завршува времето на арамиите и на октопот политичарите. Заврши времето на измамниците. Доаѓа времето на луѓето кои што ќе бидат отчетни, кои што ќе бидат меѓу народот и кои што ќе понесат одговорност, вистинска одговорност за грешките кои што ќе ги направат. Јас ќе сторам се да такви грешки, таков број на грешки има се помалку. Но на што можам да ви го ветаме дека сиот труд, сета своја енергија, до последната капка крв, до последната капка пот, заедно со вас ќе ја вложиме во кревањето на Македонија, во обновата на Македонија, од овој пепел
кои што овие арами и рекет политичари во владата ќе ни ја остават. Јас нема да должам повеќе со политички говори. Сакам на крај да ве замолам и да упатам една порака од овде од Ресе, од вас, гледајќи ве во очи, вас, Ресенчани. Не се сите исти. Има арами, има луѓе кои што не знаат да водат политика. Има луѓе кои што водат анационална политика. Има луѓе кои што личниот интерес, материјалниот интерес им е пред се. Има луѓе измамници, има луѓе кои што ќе доаѓаат и ќе ветуваат се и се што. Додека ветуваат лажат. И тие луѓе имаат име и презиме. А таа политичка партија се вика СДСМ, а тие луѓе имаат име и презиме. Нив ги предводи најголемиот меѓу нив, принцот на лагата Зоран Заев. Немојте тоа да го заборавите. Ние сме различни. ВМРО-ДПМН е различно. Нашиот збор планини тежи. Тоа што ќе го кажеме, тоа и ќе го испорачаме. Она кое што сакам да ве замолам, сослушајте ги. Сослушајте ги што имаат да кажат. Но немојте попусто да верувате. Македонија не може да си дозволи уште некој месец под владење на Зоран Заев. Јас сум убеден дека на следните предвремени парламентарни избори победата на ВМРО-ДПМН ќе биде голема, ќе биде толку голема што ќе нема можности за било каков постизборен инженеринг. А со таа победа ќе дојде и голема обврска кон ВМРО-ДПМН. Со врската ќе дојдат и резултатите. И тогаш ќе докажеме дека можело поинаку и дека Македонија, македонскиот народ и граѓаните на Македонија заслужувале поинаку, различно од тоа што се случува веќе трета година поред.